Здраво. Јас сум Ана и ова е мојата приказна со СЕМОС, Академија за човечки ресурси. Но прво кафето, кое што е мое верно друштво во подготовка на секој тренинг. Мојата СЕМОС приказна започна во 2013 или од четвртата генерација на HR Академијата. И она што е интересно е тоа што во основа имаше еден кафе муабет, исто како денеска, кој што заврши со долгогодишна соработка и сега сум тренер на HR Академијата. А супер е што пазарот на неформално образование се прошири и супер е што се нудат многу повеќе обуки. Но да не испадне дека јас ја фалам Академијата, ќе споделам искуства од учесниците на истата. Некои посочуваат дека многу им се допаѓаат динамичните предавања, кои што се полни со интерактивни вежби, кои што се полни со групна дискусија, каде што има можност за размена на знаења, каде што има можност за размена на искуства. И она што е добро, станува збор за искуства кои што се од нашиот пазар. Учесниците споделуваат дека не знаат кога им поминало времето и споделуваат дека пријателите им се чудат кога ќе кажат дека наредниот викенд имаат предавање. Можеби исто важно да се спомене дека градат моќна мрежа на контакти кои што остануваат долго по завршување на академијата, контакти кои што се многу значајни за нашата професија, од една страна, и од друга страна се поддршка и мотив за меѓусебна соработка и размена на искуства и по завршување на академијата. Досега има поминато 11 генерации. Јас имав привилегија да се вклучам од четвртата генерација. И она што е супер и што е празник за очи е да се гледа како луѓето растат и како луѓето си го наоѓаат своето место во HR светот. Она што дополнително е исто супер, што посочуваат дека Академијата им е поддршка и мотивација на тој пат. Често слушам како луѓето кажуваат дека е добро, дека е корисно, но дека немаат време. Па прашање дали треба некои работи да ги преиспитаме и предефинираме. Дали оние кои што постигнуваат успех или оние кои постигнуваат добри резултати се оние кои што работат понапорно или оние кои што работат помудро, кое што секако е врзано со усовршување, тоест со учење.